Бевме 19 луѓе, што за мене беше тоа, вау, не сум видел 19 луѓе заедно, освен такмичи у некоја друга земја, ама Македонија на Македонско езеро 19 луѓе ми беше фантастично. Краток временски период од 19 на 90. Прво ни беше 19, па 44 и сега више на третата едиција ни стигна на 87, мислам, ако не се лажам точно. И више третата едиција нашата идеја да се направи трка. Многу е тешко да направиш или да организираш трка, да викнам добри веслачи или било што, кога промовирам аматерски даски. Најчесто претходниве две изданија, јас имам само почетнички даски, не може да најдеме ни еден тркач. Нормално никој не ќе те поддржи, пошто ова што го организираш ти е реално регата или разгледување на некој начин, не е тоа што јас целта ми е да некако приврземе, да приклучиме, да не се приклучат овие со професионална опрема, со тврди даски, да изгледа малце поатрактивно, ако ништо друго и македонска публика да види дека како спорт може да се бави ова. Со тоа што се имаме и 6 професионални тркачи, што на некој начин ќе ни помогне за промоција за следната година. И тие 6 професионални тркачи ни помагаат да следната година више имаме 66 тркачи. Значи, више у тој калибар, огромен скок, 10 пати поголем број на учесници од тој формат. Секоја година не само што ни се враќаат истите луѓе што биле со некои други претходната година, веќе го именуваат трендот и од авантура одат на трка. Пошто оваа година имаме за наша среќа доста светски, доста европски шампиони, многу национални шампиони што не доаѓаат да ни го поддржат настанава и воопшто да си ја пробаат силата на ваков не стандарден формат од 23 километри. Али како што кажам, као вирус им се шири низ нивниот комјунити, посебно пак кога добро ќе си поминат, добро ќе бидат угостени. Пробуваме на некој начин фестив да го направиме, да биде како полуфестивалче, да не биде само трка и главата доле. Така да добра поддршка имаме и од спонзориве да ни помогнат да го направиме на некој начин светски, да биде добро за наши услови, туку да биде добро за светски науки.